Новиот амбасадор на Романија во Македонија, Виорел Станил, денес го посети Штип. Главната цел на посетата и средбата со градоначалникот Илчо Захариев беше размена на мислење и можност за соработка со Штип и градови од Романија во делот на економијата, здравството и културата. И разговаравме за можностите за соработка во еднина. Господин Захариев ми го представи чудото кое што се случува во Штип во однос на развојот и за ми ги представи исто така и компаниите кои што инвестираат тука во градот. Исто така се радиме со помош на господин Штери Јонаков, кој што исто така е во тој домен, да ја зајакнеме романското присуство во однос на економијата. И се восхитувам на господин Захариев за неговите со сето што има реализирано во текот на неговата кариера како градоначалник во Штип. Градоначалникот Захариев на средбата ги представи потенцијалите и перспективите на градот со цел продлабочување на соработката со оваа европска држава. Имаме одлични услови во делот на економијата. Мислам дека имаме големи потенцијали, значи и во земјоделието, прехрамбената индустрија, потоа имаме во текстилот. Во текстилот го презентирав можностите на Штип во делот на текстилот. Мислам дека тоа се можности кои ќе дадат резултати. Романија знаете дека има големи потенцијали во делот на енергетиката. Тие се големи производители на фосилни горива и на деривати, на електрична енергија, но имаат доста развиена индустрија. Бидејќи Романија е членка на Европската унија, за нас е многу битно искуството на Република Романија и верувам дека тие ќе ни го трасираат патот до Европската унија, а нивните искуства во делот на користењето на европските фондови многу ќе ни значат, ќе ни помогнат. Така да мислам дека денеска ќе имаме интензивна соработка со амбасадорот. Убеден сум дека на микроплан ќе дадеме голем допринос во совкупната соработка меѓу Република Македонија и Република Романија. Инаку Република Романија во Штип има свој конзулат, каде почесен конзул Ештери Јонаков.